Играш барем еднаш во денот на мобилен, компјутер или на конзола, така? Плус се допишуваш. Се расправаш преку слушалки со другите? Нормално, имаш и свој кориснички профил преку кој се логираш. Но колку си заштитен? Не споделувај никакви лични информации на гејминг платформите. На овие платформи постојат скриени измами кои се многу софистицирани и затоа внимавај. Воедно, внимавај што и кому кажуваш. Фрустрациите во игрите може да се претворат во лични конфликти. Разговарај со родителите или со возрасен кому му веруваш ако препознаеш токсично однесување. Отфрленоста и вознемирувањето на интернет може да има трајни и многу опасни последици во реалниот свет. Ниту еден квиз или игра не се поважни од твоите лични информации. Мисли пред да кликнеш, мисли пред да споделиш. Идентификувај ги злоупотребите, пријави, блокирај. Заштити се на интернет.